СДСМ ги слуша потребите и барањата на младите од Тетово. Преку одговорни политики ја намалуваме стапката на младинска невработеност и ги унапредуваме условите за живот и работа на младите, за да останат дома, во своите родни места. Така е и овде во Тетово. Со поддршка на централната власт, овде се реализирани важни проекти за нас, младите. Кандидатите за советници на советничката листа на СДСМ и коалицијата се подготвени да работат одговорно и посветено за своите сограѓани, а особено за нас, младите. Поддршка за иницијативата за парк во Тетово и нов спортски центар се само дел од проектите за кои ќе се залагаат нашите советници во идниот состав на Советот. Со СДСМ, Тетово ќе се развива како модерна, европска општина. Затоа ги повикувам сите на 20 август да излеземе масовно и да ја дадеме поддршката на советничката листа на СДСМ и коалицијата. Да гласамо за број 1. Да гласамо за европско Тетово.